Марта Девилиш, Ива Орландо, женска. Ау. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во новиот прв поздрав до овој човек кој сакаш ти да си поздравен, само долу коментири со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, вилеле. Во последно нешто пак станува многу јак. Денеска што правиме? Денеска правиме Kiss, Marry, Kill, да не одовлекувам. Значи, наскоро ќе имате мало известување, доколку веќе го немате тоа известување добиено. Така да, оздравувам, вие пукнете сабскрајб, пукнете лајк, брзо, значи, милион лајкови, милион лајкови, значи, пукет са некои бомби. Знаеш, она пуке да трескет бомби. Вие на Инстаграм ми поставувавте Kiss, Marry, Kill личности, така да тие личности денеска ќе бидат одговорени кој и како ќе бидат убиени, бацени или бакнати, ајде нека биде. И ова кринж бакнати ќе ми биде стварно. И убиени. Мажени, женети. Ајде да видиме како ќе испадни тоа. Се надевам дека вас ќе ви се допадни. Лајкнете за втора епизода, одамна или дали немам, мислам, праено. Мислам дека Kiss, Marry, Kill немам праено. Прво прашање. Кике Цветче, Ангелка, Благица Џунџуровска. Уу, сеа вака. Значи, од кој аспект гледаме? Јас ќе го гледам аспектот на непријателство, туку со кого стварно би бил, на пример. Сеќаш, ако некој бил килнат, не значи дека ја таа личност ја мразам, туку таа личност буквално, сеќаш, не дека не би бил со незе, туку не знам, бре, не знам, не знам, немојте да ме сватите, не можам да ви објаснам. Аспектот мој е гледање на точка со кој би бил, на која би ја бацил и на која би ја убил, ако мора да бирам за жена или за маж. Кој беа? Чекај, ја видам. Кике Цветче, Ангелка, Благица Џунџуровска. Искрено ќе кажам, Благица Џунџуровска ќе мери, Ангелка ќе бидит кисната и Кике Цветче ќе бидит килната. Стварно ми е жал, стварно ми е жал. А нејзе стварно не е жал, мислам, гајли е. Гајли е за мене, ама нема везе. Второ прашање, Марта Девилиш, Ива Орландо, женска ти. Оу, женска ми кил. Не, женска ми мери, Ива Орландо кис. Не, Марта Девилиш ќе бидит кис. Марта Девилиш ќе бидит кис и Ива Орландо ќе бидит килната. Сори, ама стварно на одамна појке. Трето прашање. Перо Зеро, Секула, Ставре. Ау. А, сега, еј, сега, еј, еј. Перо Зеро ќе бидит килнат. Не знам, 500 лајкови дистрак на Сори, Перо. Дистрак. Секула ќе бидит киснат и Ставре ќе бидит оженет. Теодора Џехверовиќ, Лина Пеовска, Марија Колинс. Оу, ова е веќе нешто фул. Најмногу ја сакам искрено Теодора Џехверовиќ, мора да признам. Теодора Џехверовиќ ќе бидит мери, кис ќе бидит Марија Колинс и Лина Пеовска кил. Океј, ова убаво го составив. Вие лупнете лајк, значи многу лајкови сакам да имам, многу лајкови сакам да имам видео, заради тоа што се враќаме, нели, со првите два дена со по две видеа, другиве денови со по едно видео. Лајк ако сакате пак Double Daily, мислам, она, не ми пречи мене, туку ми треба само неколку идеи однапред да ги снимам. Мија Калифа, Ким Кардашијан и Лила Филиповска. Не можам да сасвестам од овие. Мија Калифа ќе бидит мери, Никикс ваков си така. Ким Кардашијан некако ми е многу стара, ма да и Лила, не, сега. Сега, извинете, извинете, јас си што реков стара, извинете што реков стварно стара. Ама нека бидит, ајде, стара е таја, многу ќе бидит, Ким Кардашијан ќе бидит кил и Лила Филиповска ќе бидит кис. Чекај, значи Мија Калифа мери. Смешно ми ваја, но. Пеовска Лина, Ива Орландо, Марија Колинс. Пеовска Лина ќе бидит кил и Марија Колинс ќе бидит кис. Према поштовање едно према друго. Нека биди така, нека испадни така. Јелена Карлеуша, Ники Минаж и Ставре. Ставре, Ставре, што ќе му правам јас на Ставре, ај кажете. Ставре ќе го килнам, автоматски нека се губи. Ники Минаж ќе бидит мери. Нека бидит мери и Јелена Карлеуша нека бидит кис. Ете, ете, према поштовање, Ставре го кикнавме одма. Дуа Липа, Дуа Липа многу не ја знам, не ја знам, она као така, така. Селена Гомес, значи, тоа овие странскиве многу слабо ги знам. Дуа Липа, Селена Гомес, Ариана Гранде. Ариана Гранде има да ја килнам. Зошто? Заради тоа што помеѓу вакви две принцези, и таа е принцеза, не викам не. Ама помеѓу вакви две принцези е ништо. Селена Гомез нека бидит Кис и Дуа Липа нека бидит Мерх. Чекајте само да видам секунда дали убо имам постапено. Чекајте. Тоа е тоа, бре, знам дека никој па не грешам јас. Не е лошо ова Дуа Липа, стварно не било. Марта Девелиш, Cute Pandas, Ставре. Брат, зошто овакви незгодни прашања? Брат, сега многу незгодно ми поставувате, сваќаш, исто ко да ми речеш да уби го твојот најдобар другар. Ајде, Ставре ќе биде Мери, Cute Pandas нека биде Кис и Марта Девелиш Кило. Јас мислам дека ова е геј. Ана Лазаревиќ, Леа Станковиќ, Делева. Делева не ја знам, ама ми ја поставувавте така едно два-три пати. Не ја знам Делева, извини. Така да Делева ќе биде Кил, Леа Станковиќ ќе биде Кис и Ана Лазаревиќ ќе биде Мери. Замислете ме мене со Ана Лазаревиќ, еј, каков пар. Само насон. Алисон Раe, Рита Ора, Јана Дачовиќ. А Јана Дачовиќ нека биде Кил. Не знам зошто, некако не ми е тото. Рита Ора ќе биде Кис и Адисон Раe ќе биде Мери. Искрено, многу ја, шо бе? Ја сакам, ја пашта. Бресквица, о, ова е добро прашање. Теодора Џехверовиќ, Јелена Карлеуша. Јелена Карлеуша ќе оди на Кил. Зошто? Зато. Теодора Џехверовиќ ќе оди на Кис и Бресквица Мери. Зошто Бресквица е најмало од овие три? Баш некако ја паштова. Петкова Патриција, what the fuck? Били Ајлиш, Мија Тодорова. Мија Тодорова ојт Мери, автоматски ојт на Мери Мија Тодорова. Значи нема грешка тука. Били Ајлиш ојт на Кил, иако ја знам и сето. Патриција, ако не ја знам, ќе ојт на Кис, ајде, нека биде. Бага Прасе, Јанко Муџа. Па што ќе му прам јас на овие тројцава? Кажете ми што ќе му прам јас на овие тројцава. Ајде, нека ојт Бага Прасе Кис, Јанко Смеш. Не, Јанко Мери и Муџа Кил нека ојт. Поштено, јас мислам дека е поштено. Карди Би, GP, Ким Кардашиан. Ау. GP, брат, извини, стварно. Извини, брат, не ќе. Знаеш дека не те предавам никој пат, ало, знаеш дека никој пат не те предавам. Ама нека ојт GP Мери. О, какво изненадување, еј. Карди Би ќе ојт Кис, Ким Кардашиан Кил нека ојт. Ет, ет, пак, гледате какво пријателство има GP, еј, какво пријателство има. Уште едно додатно прашање, еве. GP, Боби и Иван Ајнштајн. Од овие три, вие пишете долу што би им направиле и како би им направиле. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбете се, станите. Ние сме најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, па, па, па и ра.